Зова статуетка, инаку лауреатот на Макфест, вечерва 20 композиции со исто толку изведувачи, по 33-ти пат ке се обидат да ги освојат симпатиите на публиката, жирито и музичките новинари од неколку познати македонски радиостаници. Во текот на гласањето, овогодишното фестивалско шоу е резервирано за Дарио и МИГ 21. Дарио ке ни пее во регионалната вечер, значи веднаш по завршивањето на последната композиција, Маријана ќе верувам дека ќе најави дека може гледачите да гласаат доле во фоајето со картите. И предпоставам дека во тој момент или за едно 15 на минути од кога ќе гласаат, ќе може да се вратат во салата и Дарио ќе биде веќе поставено. Пејачите се релативно скромни во своите очекувања за она што ќе им донесе финалната фестивалска вечер. Приоритетно име своите песни, што подобро да им ги презентираат на публиката. Вечер ќе се потрудам малце повеќе, затоа што мислам дека заслужува и мислам дека можам подобро да ја донесам. Вечер ќе давам се од себе. Вечерва искрено не очекувам ништо, затоа што очекувам да се представам во најдобро светло, очекувам публиката да ја прифати мојата песна и да се слуша, очекувам да биде слушана песната, затоа што сметам дека Маквест е еден преубав фестивал и навистина треба да се памети по добрите натпреварувачи и добри песни, а и ова година сигурно ги има таквите. Овогодинешното Макфестовско издание продуцира 32 нови композиции. Од нив во двете полуфинални вечери за големото финале, согласно добиените гласови се пласираа 20. Предвидени се повеќе награди, но најпосекуваните се токму оние со статуетката спомната на почетокот од овој новинарски рапорт, што носи 5000 евра за прво, 3000 за второ и 2000 евра за трето место.